Добро вечер. Во рамките циклус филмови на режисерот Милчо Манчевски ви нудиме кратко упатство за употреба препорачано од страна на филмологот Владимир Ангелов. А вечерва ќе имате можност да го видите играниот филм Врба, како и краткиот филм Четврток. Ви посакувам пријатна проекција. Моја матка. Добре вечер, драга публико. Јас сум Владимир Ангелов, филмолог, и вечерва ќе го гледаме филмот Врба. Последен филм на режисерот и сценарист Милчо Манчевски. Негов шести игран филм. Премиерно е прикажан во 2019 година на фестивалот во Рим. По американската авантура со филмот Бикини Мун, Манчевски повторно се враќа на свој терен, во Мариово и Скопје, каде што се чувствува како риба во вода, иако морам да признам дека и Њу Јорк му лежи. Врбата во нашата митологија верување е дрво што е символ на плодноста и издржливоста. Каде ќе ја поседиш, таму расте, се вели за врбата. И тоа е темата на Врба, филмот кој е поделен на два дела. Првиот дел е сместен некаде во средниот век, каде Милан и Донка ќе се засакаат во селската идила, што ќе стане пекол кога тоа ќе го открие таткото на Донка. Ќе мора да избегаат и да формираат нов дом далеку од родното село. Но тие не може да добијат дете, би направиле се за да го добијат. Нивните животи немаат цел без рожба, би се продале и на ѓаволот за да имаат пород. И ќе го направат тоа. Во втората пак приказна имаме две жени сестри. Едната родна не може да забремени, по 300 интервенции купишта пари дадени, по лекари останува бремена. Незиниот маж, наивниот таксист Бранко, не жали пари да дојде до наследник. Работи нон-стоп и се задолжува породнини и кај лихвари. Незината пак сестра Катерина избира да го посвои Кира. Едно затворено детенце на кое очигледно му не достигала родителската љубов и не знае како да ја прифати кога истата љубов ќе дојде. Манчевски со само нему својствени подприказни ќе истера големата слика на овие две приказни за три жени и мајки и нивниот однос кон општеството и општеството кон нив. Сепак главен е односот во нивното најблиско обкружување, семејството. Некои автори би оделе во болничките ходници и социјалните институции за да бараат правда и приказни кои мора да признаеме ги има милион. Манчевски не го прави тоа. Го начинува, го навестува, ќе чепне површината, но за него најважна е интимата на родителите и на детето. Малиот Кире во случајов. Малку е глупово да се каже дека Манчевски со овој филм влегува во зрела фаза затоа што од првиот негов филм Пред дождот тој е зрел автор. Но ако со претходните филмови сакаше да експериментира со формата, да се перчи со неговото суверено режисерско умење, со Врба повеќе не е така. Во Врба ги остава актерите да се разиграат и да ја носат приказната. Исто толку разиграни се и останатите учесници во филмот. Костимографот, сценографот, камерата, композиторот Джајковски. Референците на неговите филмски идоли се помалку видливи и се чувствува повеќе една автореферентност, како да се враќа на своите претходни филмови и да ги дообјаснува. И пред да уживате во филмот Врба, ќе го видиме краткиот филм Четврток од 2013 година, снимен по повод 70 годишнината од фестивалот во Венеција. Во Четврток Манчевски користи оригинални снимки од случајот познат како убиството на Ван Гју, кога е прегазено двегодишно дете и најмалку 18 минувачи индиферентно поминуваат покрај телото. Манчевски на овој начин ја прикажува или укажува на отуѓеноста и незаинтересираноста на другите кон другите. Време кога е доволен само мобилниот телефон, а луѓето околу себе не ги ни забележуваме. Овој филм не би го препорачал за лица под 18 години. Ви посакувам убава филмска вечер.